Во Крушево снег се уште нема. Фокусот го ставаме токму на овој град, наредниве минути во Македонија наутро, но градот инвестира години наназад во содржини кои што ги задржуваат туристите во сите 4 годишни времења. Почна зимската туристичка сезона. Какви се очекувањата? Дали градот е подготвен? Дали ги дочека првите туристи? И што се им нуди? Тема на разговор со градоначалникот Томе Христовски, кој што го имаме на Skype ова утро. Добро утро, господине Христовски. Ве гледам, се надевам, ке се слушнеме и набрзо. Добро утро до вас и до гледачите на Македонската телевизија. Во Крушево, како што најавивте предходно, и така како се чувствува зимската атмосфера, најмногу од страна на течињата со започнување на нивниот зимски распуст, па со организација на различни настани и представи по повод новогодишните и божикните празници. Времето е прекрасно, баш буквално пролет, сончево, но со пониски температури. Чистиот воздух е тоа што моментално плени и е причина повеќе за да се посети Крушево. Е, токму тоа сакам да го кажам, за разлика од Скопје, во Крушево лесно се дише. Но, господине Христовски, коригирајте ме ако грешам, климатските промени си го земаат својот данок и во Крушево се помалку снег имаме секоја година. Точно така, климатските промени си го направија своето, не одминува и нас како воздушна бања и планинско место, но сепак сме во исчекување на снегот. И се надеваме дека ќе не израдува што поскоро. Пристигнаа ли првите туристи, од каде се има посетители во моментов во градот? Иако снегот се уште не пристигнал, се е подготвено за старт за зимската сезона. Главни гости се од нашата држава, се мара место повеќе, сместувачки капацитет повеќе, но има и доста гости од странство. Ова е правиот момент и да го најавам доста битен настан за нашата општина. Станува збор за Дева, обичај кој го прави Крушево уникатно во светски рамки. Овој настан се организира на 5 јануари и се одбележува само во Крушево и во Витле, со кој се наговестува раѓањето на Синот Божи, и очекуваме голем, со тоа очекуваме голем прилив на гости и туристи од нашата држава. Но Крушево сепак, сакале да признаеме или не, е град кој што е препознатлив по ски спортовите и атрактивен низ годиниве, токму во зимската туристичка сезона. Споменавте, снегот го очекуваме. Подготвени ли се стазите? Како ќе функционира ски центарот со првиот снег? Иако нема, како што кажавте и вие, и се согласуваме и ние, дека нема се уште снег, се прилагодуваме на новите времења и новите трендови, климатските промени си го направија своето, но ние сме подготвени и со содржини и она што можеме да му го понудиме како општина и како град на гостите да останат ден повеќе во нашиот град. Ден повеќе значи повеќе содржини, повеќе посета на знаменитости, тука е спомен куќата на Тоше Тодор Проески, Македониум и доста други знаменитости, тука се планинските убавини, може да се прошета околу Крушевското езеро, до Мечкин камен и се повеќе содржини правиме. Авантуристичкиот парк, кој горе се постави од страна на стопанственикот Панорама СПА, е исто така привлечна дестинација за сите туристи кои доаѓаат во нашиот град и привлекува се повеќе гости и туристи. Така да и овој период од годината, иако нема снег, доаѓаат гости, работи и шичарницата до Станич. Но што кога ќе падне првиот снег? Подготвени ли се службите за работа на терен? Ке има ли поскапување во билетот за скијање оваа година? Енергетската криза, како што знаеме сите, не одмина ниту нас. Така да зголемувањето на цените не е енормно високо, туку е околу 10% нагоре, но сепак привлекува се повеќе гости од надрешноста на државата, така да рестораните кои се нудат одличните храни, се бара исто така место повеќе да се сместат луѓето и да се послужат со специалитетите на крушевчани и крушевченки. И години наназад во Крушево се бара кревет плюс, особено во екот на зимската туристичка сезона. Колку легла има во моментот и докаде сме со категоризацијата на сместувањата? Имаме давачи на соби, издавачи на соби и сместувачки капацитети во приватниот сектор. Нив ги категоризиравме отприлика 600 легла и 400 легла во хотелите. Но тоа не е доволно по некој период од годината, така да некои се сместуваат и во околните градови, како што се Прилеп и Битола.
Понајава ни е светското исто така првенство за змејарство оваа година, така да не очекува голем прилив на гости, туристи и не од надвор од државата. Сместувачките капацитети се прилагодуваат на оние кои нудат, односно за со својот буџет можете да се сместите било каде во зависност од тоа колку средства имате, можете да бидете сместени. Категоризацијата е од 1 до 3 звезди во приватниот сектор и хотелите исто така се категоризирани соодветно, односно од Министерството за економија. Инфраструктурата, господине Христовски, е една од најважните алки, особено во туристичките центри. На оваа тема работите амбициозно низ годиниве. Постојат ли во моментов точки инфраструктурни кои што се во фокусот на локалната самоуправа? Да, ако сакаме да развиваме туризам, се согласувам со вас, треба да имаме брзи и проводни патишта. Најпрво до главниот град, до аеродромите и до поголемите центри, што значи брзината на движење, односно периодот од пристигнување и заминување од Крушево да биде се побрз. Во изминатиот период асфалтиравме, реконструиравме и рехабилитиравме околу 50 километри локални и регионални патишта, но тоа не е доволно. Во моментов се подготвени проектите Крушево, Кривогаштан и Крушево, Сладуево, Доде, Бирхисар за брзи и проводни патишта. Очекуваме од централната власт да ни помогне во тој поглед. Единствено, ние како мала општина со скромен буџет сме насочени кон фондовите кои ни стојат на располагање, како од Европска унија, така и другите. И во моментов сме добри со инфраструктура, но не е доволно да го развиваме нашето Крушево. И сме насочени единствено да привлечиме се повеќе фондови, да изградиме инфраструктурата, да биде онака Крушево привлечна и примамлива дестинација за сите. Снегот вообичаено, особено првиот, ги парализира градовите, но тоа, чинам години наназад, не е проблем за Крушево. Една од редките општини која што беспрекорно функционира и во снежни услови. Има ли доволно механизација ова година за чисти патишта во услови на снег? Во моментов имаме две возила за чистење на снег. Во моментов сме во најава, односно јавниот повик е веќе распишан за уште едно возило, теренско возило, кое ќе ги чисти патиштата, локалните патишта низ општината, но заедно со Македонија пати, заедно со другите служби од централната власт, Крушево го спремаме и го подготвуваме да биде исто така чисто и проводно. Сега ајде објаснете, извинувам што ве прекинувам, како успеавте со две возила да одржите така чисти патишта. Лани исто во време во Македонија наутро се сеќавам дека дававме видео материјали и фотографии за тоа како функционира Крушево и колку патиштата се чисти. Како успеавте со две возила? Тоа го правиме во ноќните часови, кога нема сопраќај, и го правиме на најбрз можен начин, колку што можеме, сепак со скромни финанси и средства, да го исчистиме Крушево да биде навистина проводно, чисто и уредно во зимскиот период од годината. Годинава ќе биде уште подобри и ќе биде Крушево буквално проводно, онака како што доликува на еден туристички град. Поминавме навистина тешка година. Војниот конфликт на релација Украина-Русија донесе сериозна економска и енергетска криза, која што ни причини потешкоти во сите сегменти на функционирањето. Тешка ли беше и за локалната самоуправа од аспект на тоа дека се планира, да речеме, финанси за одредени проекти, но кризата наметна одлив на повеќе пари? Стигна ли пари за се? Ако се штеди, ако се наменат онаму каде што треба да се, да се наменат, има пари за се, со скромен буџет можеме да направиме се она што е необходно да функционира една општина. Енергетската криза со уличното осветлување, веќе го сменавме уличното осветлување, без приватно партнерство, без јавен повик и без тие работи, сами го сменавме со лет нови светилки, во наредниот период ќе промениме уште 200 нови лет светилки, поплавните сообраќајници, до знаменитостите и така натаму. Енергетската криза исто така со зголемувањето на енергенсите и нафтата го оптоваруваше дополнително буџетот на општината, но се прилагодивме на, повторно ќе кажам, новите текови кои ни носеа. Украинското и руското првенство кои се одржува изминативе години во Крушево направи одредена минимална штета на туристичкиот сектор, но ние привлековме уште
две други национални првенства кои носат гости надвор од државата, како што е Белгиското и Германското првенство. Ова година е светското првенство, така да ќе се потрудиме и понатаму, иако јас пак викам и мора да бидеме критични, некоја само критични, јавната чистота, јавната свест мора да ја подобриме, ако сакаме да развиваме туризам, и тука ќе се насочиме овој период од година, да направиме одржлива дестинацијата Крушево. И туризмот како сектор не е само напорна работа на локалната самоуправа. Добро е да има проекти, добро е да се унапредува овој сегмент, но секако соработката со туристичките работници е клучна за да има успех целата оваа приказна. Соработуваат ли туристичките работници во Крушево со локалната самоуправа? Сакаат ли да се унапредуваат на тема туризам и да ги збогатуваат своите услуги и квалитетот на истите? Јас викам дека мора и треба да градиме партнерски однос со приватниот сектор. Зошто тоа го викам? Затоа што ние ќе носиме, односно, ние како менеджери, јас како градоначалник, моје да донесиме се повеќе гости, каде што ќе ја зголемиме, односно, ќе подобриме локалната економија, но ако немате никој од другата страна, сето тоа да го прифати, да го одржи, да ги прифати тие гости, ќе ги одвратиме на вистина туристите и оние манифестации кои се одржуваат во Крушево. Затоа повторно викам, мора да градиме партнерски однос, да ги подобриме односите кон странците, кон гостите кои доаѓаат во Крушево, да ни доаѓаат се во поголем број. Тоа ни е во интерес на сите, со тоа се подобрува локалната и регионална економија. Амбициозно ја започнувате 2023-та. Кои проекти се во фокусот на општината и повторно ќе прашам, ќе има ли пари за реализација на истите? Ова година очекуваме да го асфалтираме патот од Порта до Мечкин Камен, каде ова година се одржува светското првенство и 9 други меѓународни национални првенства. Со тоа правиме функционална целина, ако претходно знаеме дека изградивме контролна кула таму на Мечкин Камен, паркинг за тие што доаѓаат, и со тоа правиме и одржлива дестинацијата, и во најава е во 2025 година да го одржиме повторно светското првенство за параглайдерство, со тоа што ја зголемуваме туристичката понуда на овај дел од градот. Од другата страна, прошируваме содржини во поглед на авантуристичкиот парк, односно даунхил патеките, кои треба да ги имплементираме со Република Албанија и градот Елбасан, кои добивме од Светска банка и Европска унија грант за имплементација на околу 5 километри патеки. Лето осветлување, како што кажав предходно, до знаменитости и главната транзитна улица низ градот, и сето тоа мора да го направиме подобро, да функционираме преку инфраструктурата, со што ќе привлечеме се повеќе гости и туристи во нашето Крушево. Ни дадовте неколку причини зошто да дојдеме во Крушево овие денови, но сакам еве разговорот да го заокружиме со местото кое вам лично ви ги полни батериите. Знам дека има повеќе, но кое е местото кое што во моментов би го избрале како предлог место каде да појдат нашите гледачи? Едно. Крушевското езеро изобилува со своите природни богатства и природна убавина. Таму имаме пешачка патека и привлекува се повеќе гости и туристи не само од Крушево, туку и од Прилеп, од Битола. Тука е доста атрактивно, станато последните 2-3 години, откако го реконструиравме и асфалтиравме тој патен правец. Во минатото морам да се пожалам, односно немаме право на жалби, беше буквално за да дојдете до тој спортски комплекс, требаше да газиме кал до колена. Но сега е доста атрактивна локацијата, таму веќе се продадени неколку парцели, ќе се гради и ќе се прошируваат содржините во овој дел од градот. Значи, буквално Крушево ќе го направиме привлечна и примамлива дестинација во сите делови од градот. Како од страната на Мечкин Камен, така кон езерото, знаеме преображение, горе, манастирот преображение, кој привлекува доста фанови, туристи, љубители, спомен куќата, спомен обележето на Тоше Проески. Имаме доста што можеме да посетиме и што треба. Крушево вреди да се живее и навистина е зимска бајка во овој дел од годината. И главната причина, очајно ни треба чист воздух. А тоа го имате вие. Точно така. Ви благодарам, господине Христовски, за гостувањето во утринската програма. Следниот разговор ние го водиме на ваш терен, на чист воздух.
Ве покануваме и отворена врата имате да пишете. Благодарам, благодарам за поканата и благодарам за разговорот обше градоначалникот на Крушево Тома Христовски. А и отворивме темата зимска туристичка сезона. Нема снег се уште таму, но има чист воздух и има богата понуда која што секако може да ја искористите во деновите кои што следуваат.